Зголемен бројот на издадени рецепти за седативи, граѓаните сѐ повеќе користат антибиотици и се лекуваат на своја рака. Со ова се зголемува можноста од несакани последици кои се појавуваат нешто покасно, велат медицинските лица. Сѐ почесто користењето на седативи и антибиотици е загрижувачки податок кој пречесто се случува во нашата држава. Во последната година има значителен број на издадени рецепти, официјално од Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија, дека е зголемен бројот на седативи, бензодиазепините или диазепамот и лексилиумот, така познато меѓу народот. Меѓутоа, за жал, е зголемен и бројот на употребата на антибиотици. Така да кажеме, лекување на своја рака, што реално не е добро и реперкусиите може секој да ги почувствува во подоцна. Значи, нема веднаш, меѓутоа, неправилното и неразумната употреба на антибиотиците може да остават последици врз нашето здравје, како резистентност на некои бактерии, гастрични тегоби и така натаму. Значи, секој антибиотик и анксиолитик се употребува со препорака и совет претходно на лекар, кој го определува точната доза и временскиот период кога тие треба да бидат употребени и колку и во која ситуација. Од Фармацевската комора на Македонија апелираат до граѓаните да не земаат лекови на своја рака, со што во опасност би го довеле сопственото здравје. Кај нас навистина имаше изголемена потрошувачка на антибиотици, се виде тоа и за време на ковид пандемијата, макар да, еве еден апел до пациентите да не зимаат лекови на своја рака, секогаш да ги почитуваат препораките од страна на лекари, да ги почитуваат советите од страна на фармацевтот. Инаку, навистина кај нас потрошувачката на лекови, на антибиотици и на било кои други лекови, за разлика од другите земји, е на едно навистина повисоко, да речем така, ниво. А граѓаните со став дека потребни се седативи за да се опушти организмот, велат денеска ретко некој живее без да користи седативи. Затоа што многу болести имаат и за секоја болест соодветна терапија. Седативи мора да се пијат за да се малку опушти организамот. Ако мислите на тие седативи, диазепам, деметрин, така. За да има сон, да се одмори организамот, да може да функционира. Антибиотиците се лекови кои се издаваат во аптека само со рецепта од матичен лекар, а ова важи и за издавањето седативи.